Хуманитарната активност на Организацијата Ахмадија Муслиманский джемаат во Македонија по повод месецот на Рамазан и празникот Рамазан Байрам заврши со донации во Пехчево. Хуманитарни пакети добија граѓани и муслимани и христијани за тоа што за рамазанските пости Бог помага на сите, вели мисионерот Васим Ахмад. Порука е да ово Барем донеси среќа и баракат. Пораката е Рамазан Байрам да ни донесе среќа и берикет на сите. Денес го завршуваме хуманитарниот проект кој го започнавме пред неколку денови во Куманово, а сега завршуваме во Пехчево и околните села. Денес ќе се делат хуманитарни пакети, но исто така ќе се делат и лекови на пациенти и ќе се посетуваат на лице место за да им се извршат прегледи. За празникот Рамазан Байрам потребно е достоинство, а хуманитарната помош е добродојдена. Господ се помага за сиромашите од Аллах. Господ за сите сиромаш. Да биде секоја година вака, да се собираме за добро, за да не чиниме никому лошо. За празникот Байрам сите убаво да си поминат и благодариме на Ахмадија Джамат Муслим за оваа помош. И посакувам се добро, Аллах нека благодарен од мене. Среќен празник на сите, да сте живи и здрави 100 години. Благодарност до организацијата и среќни празници за ново години, се најубаво. Благодариме со тие пакотиња од вас ти многу до година па да давате. Добре ова хуманитарна организација за тие посиромашните, многу благодарност до нашите имами Васим што е толку хуманитарен и помага на посиромашните. Лековите за пациентите подготвени, лекарите на терен ги прегледуваа болните, а им се делеа и лековите. Ги добивме лековите, ја добивме донацијата што ни е потребна, благодарни, преблагодарни. Им благодарам на исламската джамет да за поканата и за пружената прилика да им помогнеме на нашите пациенти во давање на поделување на некои лекови кои им се понеопходни и секојдневно што не одат на позитивна листа да им помогнеме, тоа се лекови од аналгетски повеќе карактер. Им го честитам празникот на моите пријатели и им пожелувам долг, здрав и успешен живот. Рамазанската хуманитарна акција на Ахмадија Муслимански джемаат во Македонија е помогната од хуманитарната организација Humanity First од Германија, а донацијата изнесува околу 12.000 евра.